Бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Метео Велес, 17 декември, петок, 2021 година, нешто после 14 часот и 15 минути. Дожд на пониските, снег на повисоките места, пројавување на снег и на пониските места во северните, северно-западните делови, подоцна попладневните, вечерните часови и во целиот западен регион на државава. Потоа, западно-велешкиот регион, околу Прилепскиот, Битолскиот, Охридско-Ресенско-Преспанскиот регион, можни се пројавувања и снежни врнежи и на некои пониски места. И во Скопската котлина се очекува во текот на ноќните па и вечерните часови понекаде да проврне, провее снег на некои повисоки места од Скопската котлина, нема да биде изненадување, во близина на Велешкиот регион, Штипскиот регион, потом надоле јужно од Кавадарско према Кожув можно е да има проврнување на снег. Еве, тоа можеме да го видиме. Еве, гледаме запад и на другите делови. Значи, Крушево, Македонски Брод, потоа Охридско-Преспанскиот регион, Кичевско, јужно од Кавадарско, Прилепско, Битолско. Гледаме дека и јужно од Скопскиот регион, западно од Велешкиот регион према Солунска глава. Потоа и во источните делови исто така би имало проврнување на снег. Тоа ќе би било во Беровскиот, Кривопаланечкиот, нешто околу Струмичкиот, Радовишкиот регион. И тоа би се случувало некаде до кај утре, недела, некаде во предпладневните часови, потоа врнежите ќе престанат, но ќе биде многу, многу студено. Значи, ќе биде доста студено. Гледате во десната страна од екранот дека ќе има и силен ветер. Во западните, југозападните делови од државата, некаде северен, северозападен, меѓутоа многу посилен би бил вдолж поврерието, североистокот, истокот и југоистокот од државата. Северен ветер, кој што брзината би надминувала и 60, па можеби и над 70 километри на час. Што се однесува за температурите, некаде од кај недела па понеделник и следните денови, ноќните утрински температури би се намалиле на повисоките места и до минус 13, 14, можеби 15 степени, а во другите делови по котлините температурите би биле некаде можеби минус 2, 3, 4, 5, 6, еве гледате некаде и минус 8 степени. Значи, студени зимски утра. Дневните максималните би достигнале некаде до кај максимум 6, 7, 8. Можно е некаде на југот и југоистокот, таму кај Вилискиот регион, на моменти да дојде и до кај 10-тиот, 11-тиот степен, но тоа на моменти ќе биде. Ете, такво време се очекува во текот на следните денови, врнежи од снег е можно некаде предновогодишно, но за тоа подоцна. Метео, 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 Велес, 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 Велес.